10 добри разлога да треба да ги појде. И да не сме од село, ви граѓани јајца не видувате. Ја да ви кажу, само на рекламу ќе ги гледам. Бре, бре, бре. Од обеќање, види га, мајстор, лудо радовање. Кој те офикари ова, кој само да ми кажеш? И не е баш толку лудо радовање, него како, знаеш, брак ти е како кад зимаш кредити, ни ситни букви малецки, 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 малецки напишано, па те тера на све и свашта. Една рата, друга рата. Па мораш да се шишаш, па иди до продавницу, па исчисти, нели прошли пут знаеш. Што исчисти? Не ти беше тебе многу до чистење, него обеќа ти нешто, па ти како попарен петал отрча, ама затоа ти викам ја лудо радовање. Значи има некој таков осмех куде тебе, куде што. Па има сега, има. Има сега, има ти многу работа, има. Ау, види га јајца, види. За јајца што ти обеќа? Е, сега што обеќа? Господја како господја сега. Што е обеќала, обеќала. Ика иде Великден, мајсторе. Фати се за јајца, донеси јајца у куќу. Куде да ги тражи јајца? Не знам, брат, околу јајца, јас сум малце осетлив околу јајца. Бре. А и алергичен сум. Алергичен си на јајца? На мушки, да. Ајде, види га. Секој му иде памет на njega. Јас збору за овие јајца, за Великден, царе. Тамо нема да те испоштуев. Јас сум тој твој другар и брат што ќе те испоштуе. Што ќе пиеш? Па, брат, празнично, еве сак у неделю Великден, дај нешто како за празник, нешто што ќе дадеш. Не си ти за овие сега. Ај да почнемо. Ај, да почнемо куде што застанаме. Дај на дечки од нас. Од njega е, од njega. Да. Нема на онога вола тие до njega што седи позад, ќути се. Брат, ја тебе ако те рану, не значи дека и други треба да ги поју. А, ја, он не се смени ништо. Све се смени, он не се смени. Ајде, молим те. Што бе да се смени? Што да се смени? Прво ти треба да се смениш. Јас сум се сменија, види. Ја имам 10 добри разлога да помину овој вечер убаво. Е, сак види, за да пројдеш вечер убаво, Добро. Треба е си да купиш бели јајца, они поубаво фаќав боју. Ја си ми купи и овие, ништо не може да направиш. Абе, чекај сега, како и овие фаќав добро боите? Гле сега. Не е све до јајца, значи, или до бои. Треба да ги ускладиш у исто време да биде, братче. Значи, боја мора да одговара с јајца и јајца с боја. А знаеш и која е најубава боја за јајца? Која? Па кармина, евентуално и Хулахопки. Не можеш ни да згодиш, а не да ги вржеш. Па нели има с апликациичке, с се тие такви цетиќи, ластавице, травке. Не знам ја околу травке, околу травке само може да ме затворив. А какви апликации бе ти збориш? Па не е до толку дошло модерно време да се фарбав јајца со апликација? Абе, види го, на хулахопку бе, нели има ластавица, има сакам те, I love you. И кад ќе ги вржеш тако јајца со тој убаво, кад ќе ги стегнеш и оно стане утисак. А, брат, ја какав утисак имам, ти негде и потисак га тој осеќаш. А, еј. Зоки. Кој бе Зоки, таксиста ли? Да. Другар му Драге. Добро. Слушај што му се дешава. Иде на доктор. Кад смо веќе куде јајца, тој ми текна, брат. Идемо на доктор. Па ли е настина? Не бе, настина е полошо, брат. Полошо, пострашна работа. Слушај, слушај, брат. Иде на доктор, вика: „Доктор, абе, десно, вика, јајце нешто ми е, вика, модро.“ Хај, то те прегледам, гледа га, вика: „Овој мора да исечемо.“ Како бе, доктор? Ајде, живи луѓе, имаш и деца, да. Пеј, с едно јајце се прави деца, овој. Не. Абе, што ти кажа? Ја фикарив. Ја, па прво мислеше дека доктор е женски, па знаеш какав е он, иде да га фаќа околу јајца. Ама ово е веќе озбилна ситуација. О, види го он што на со. Ја, бе, цело време од почеток мислиш на тој. Откако сум седнае, само тој ми збори. После еден месец. Па, брат, и лево. Бре, па зар до И толку? Тоа е, брат. Исто, вика, доктор, извини, ама ја не знам, вика, што е, каква е работа, вика, ама мора, тој е. Како бе, доктор, вика, ајде, вика, што ни си прв, ни си последен. И не е тоа страшно. Греота, бе. Греота, не е тоа најстрашна работа. Епа. После два месеца и она е работа. Почиња да помодруе. И ој па на доктор. И? И доктор, знаеш што вика? Не. Па тебе фарберке да не ти пуштам. Јао! Јао, брате мили. Јао, што да ти кажам. А ти јајца овие дамкасти фарбаш или не? Какви се оние од, како се вика, од пропалицу? Од препалицу, бе, абе, да, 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 да. Научи, гле, ти од село искочи. Пак и ти кажу како не пут, село од тебе још не е искочило. Абе, научи, препелица, кокошка, јаре, маре. Ми да не смо од село, ви гаѓани јајца не видуете. Ја да ви кажу, само на рекламу ќе ги гледате. Врти, и врти, тој, ти, папо, јајца. Гле, па, брат, значи, празник е, ми мора да се договориме што ќе правиме со јајца. Ти знаеш ли од гуско јајце колку е големо? Па сигурно од кокошко е за нијансу поголемо. Е, па не е баш за нијансу, за некои две-три нијансе е поголемо. И знаеш ли, бе, брат, какво убаво шару можеш да направиш, бе, брат? Цел еден статус Facebook можеш да напишеш на него. За јајца. За јајца. Пошто гледаш дека работа дошло до јајца. Ти сипиеш по едну, Ја да пак ќе ти кажу, околу твои јајца и на Зокита, немој да ме мешате никако. Еве да не ти, еве ти и да не те гледам. А, па ја ќе си искочу. Чек, мој да не си ги забрал јајца. Ај. Си ги забравиш. Чашу да ми го вратиш, бе, еј! Еве го, да не крекаш, донеа сам ти го. Та вика до улицу да се чуе, зинае како селски протогер некој. Абе, вршле. А? Па туј ли ги тура јајца, бе, за фарбање? Не, бе, но ако сам ставија, нели, тие три за здравје, сабајле пред изгрев слнце, што се фарба. Па што ме гајле крај крајева, ти ќе си пиеш од њого. Па и ќе си пију, бе, мои су јајца туј биле, не су твои. И ти ќе ми кажеш на мене што ми било. Ајде, молим. Не си се убаво исчисти, ако го виду. Бањае си се со црвено јајце. Е, бањае сам се, бањае со црвено јајце, знаеш, пред изгрев слнце. Са жену здраво, ој, здравац у каду, бањање, јајца црвени, сак едно може да е било тој или две, не сам сигурен се. Али на крај па ја ќе си пију тој, нема ти? У, не ви се мешам ја околу јајца и вашу работу, али куде тебе ни јајца, ни здравац не работи. Нит си здрав, само Ја цел живот се бањам со јајца и со здравац, среќу немам, он са ќе ми кажуе на мене здрав, болан, овакав, онакав. Твои јајца до куде су? А, извини, кажа ти ја. Околу мои јајца немој се мешаш. Кажа ти, бе, алергичен сам, не смеем ни да ги гледам, а камоли па да ги пипну. Бре, па како се чукаш со јајца? Овако е од далеко, на далински. Так, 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 не треба убаво да га фатиш, да га стегнеш, па овако е токо и одозгора. Ти па околу чукање. Гле сега. Човек со тебе ништо озбилно не може да направи муабет. Брат, значи, гле сега. Ти доваѓаш куде мене на шанк. Добро. Ја треба да ги слушам твои јади. А не со жену ти што правиш у купатило, па кој кога со здравац маваја, дали е фарбаја јајца и кој на чиви јајца е седеја. Е, гле сега да ти кажам, да седиш на јајца, значи ќе ги скршиш нормално. Значи тоа нема шанса да биде другче. Меѓутим, фарба, боја за јајца, мора да фати ако си станеш сабајле порано. Па види како си насмеан, брат. За мене збора, за тебе не. Ти не си смееш. Уштирка, види, опа! И уште ботокс да става. Виду ја дека си го користија ти оној боју за јајца. Кој бој? Па кармин. Еве ти го чаш и ајде. А сега еве ти го чаша и ајде, а кад дојде туја, ни, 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 ни. Чек да видиш како е. С тебе ќе се расправјам сваки божи ден. Човек мир да нема од вас. Што правиш, бе, на тој? Па гости ти дојде, бе. Кој бе гости? Па ја, бе. Абе, ти си домаќин, на ти какви гости. Што право? Испрати сум ми некој понуду. Па не знам, бе, да прифату ли, да не. За што е понуда? Жив ти мајка, онлајн моја ме отру. Одмор, па одмор. Помина Велигден, ја мише јајца и боја со главна главоболја. Оно одмор на главу ми се качи. Откаде знаеш, бе, дека е за одмор? За одмор имаш таму нешто? Да, бе, нешто праќав ми. Турска, all inclusive, Грчка, полу inclusive. Абе, брат, пасош и иди вади, заебанци една купа и кај ќе го види она мојата 100% нешто ќе. Че се, твој стави го на страна, за мој зборимо, нели, моја тражи одмор, и твоја ли тражи одмор? По брат, мојата два пати одмор, два пати зимување, ја божем банкомат, само не на шанк. Значи исто муко имам ја и ти, брат. Што тражи твојата? Одмор тражи, да идеме all inclusive, брат, кошта бе, тој многу паре кошта, што ти е на тебе? Куде мене толку паре? Доше си куде брата бе на право место. Знаеш дека ја имам солуција, бе, срце мое, за све. Твоја солуција ме кошта најмалце 500, 1000, 1500 евра. Прво добар дан, куде тебе толку кошта? Ако ти уштеду 500, Добро. Ќе ми ги дадеш? Бива. Ајде. Ај, кажи да чуј. 50% попуст сакаш? Одма. Па не го води њумбе.